По вчерашната средба на Ахмети со шефот на грчката дипломатија Евангелос Венизелос во Атина, дел од аналитичарите коментираа дека Ахмети е координиран со поголемиот коалиционен партнер во неговата дипломатска офансива за решавање на спорот за името, но други сметаа дека во власта постои разногласие во врска со ова прашање. Професорот Стево Пендаровски вели дека според јавно достапните изјави може да се заклучи дека активностите на ДУИ не се докрај координирани со премиерот. Изгледа дека има информирано за средбата, но се чини дека нема координација за тоа што таму ќе се каже и како ќе се постапи по тоа, вели Пендаровски. За него дипломатската офанзива на ДУИ е само за пред собствените гласачи, затоа што ДУИ сама не може да го реши спорот за името, иако, како што вели, за разлика од ВМРО-ДПМН, ДУИ има јасна политичка волја за решавање на тој проблем, вели Пендаровски за Радио Слободна Европа. За разлика од него, професорот Алајдин Демири вели дека посетата на Ахмети на Атина е координирана со Груевски. За него тоа е добра иницијатива, но може да биде многу опасна за Македонија. Од една страна, Грција испаѓа флексибилна затоа што сака средба за името со македонските политичари, а од друга страна, етничките македонци негативно го прифаќаат тоа што албанци преговараат со Грција за името, што ги заострува меѓуетничките односи, иако Ахмети не може да го реши тој спор. Излезот од ваквата ситуација, Демири го гледа во дипломатска офанзива на Груевски, а не на Ахмети.